Стоилов е икона на Вардар и за него стално има место у Вардар. На која позиција, отом потом ќе се договараме со него. Значи, јас лично многу го ценам. Мислам дека у моментот не е спремен да ја води екипата, али вратата у Вардар и сега и за во иднина му се стално отворени. Стојанче Стоилов е на годишен одмор, не е во Македонија. Ќе се врати, ќе се направи разговор со него, а избор на тренерот е дали ќе биде помошник или некоја друга функција ќе има во клубот, ќе се договориме со него. Зборев со Столе пред два дена, правивме муабет, пред свега да кажем да е Столе мој брат, мој другар, мој капетан. Имавме нормален људски, пријателски муабет и што зборевме ќе остане меѓу нас. Столе е, како што вика претседател, икона на клубот и со Столе сигурно ќе се прави муабет за функцијата у клубот. Столе Стоилов уште не е време да превземе екипата, бидејќи ви кажав, направивме таков состав кој е респектибилен и со кого имаме цели кои ви ги кажав, да не се повтарам. Таква е проценка, не значи дека не можеме да погрешиме, меѓутоа најдовме во момент сходно дека Иван Чупиќ е подобро решение од Стојанче Стоилов.